Американско-турски од конзорциум Бехтел и НКА по пладнево почнува со градажни работи за пробивање на трасата на автопатот Гостивар Букојчани, со што ќе биде означен стартот на теренските работи од изградбата на коридорот 8. Михајло Видимлиски е во Горна Баница близу Гостивара. Михајло, дали се случи првото минирање кое е предвидено за почеток на теренските активности? Мовеније се наоѓаме во близина на селото Горна Баница, гостиварското село кое што се наоѓа на потекот од Гостивар кон Кичево, иако најавено за 15 часот сепак се уште овде се очекува да се случи минирањето кое што практично ќе значи старт на теренските работи за изградба на коридорот 8. Се очекува во секој момент овде да пристигнат вице-премиерот Артан Груби, како и министерот за транспорт и врски Благоим Бочварски, но и директорот на јавното претпријатие за државни пати ЕЈУП Рустеми. Со минирањето овде практично започнуваат официјално теренските работи, а тоа доаѓа по договорот кој што пред 6 месеци го подпиша македонската влада со американско-турскиот конзорциум Бехтел и НКА, тежок 1,3 милиарди долари. Со ова започнува изградбата на автопатот Гостивар Букојчани, но ќе се работи и на делниците Требеништа, Кјафасан, но и Тетово Гостивар. Инаку ова е најскапата и најкомплицираната делница со оглед на тоа што ќе треба да се заобиколи стража. Ова е веќе во јавност има информации кои македонски фирми ќе бидат подизведувачи на овој дел од коридорот. Сепак, секако официјални информации очекуваме и од надлежните кои што ќе присуствуваат овде, да знаеме точно кои се македонските фирми подизведувачи во градбите. Оваа делница е дел од коридорот 8. Инаку, според договорот, овие автопати треба да бидат готови до 2027 година. Освен делницата Гостивар Кичево како дел од коридорот 8 се и делниците Тетово Гостивар, но и Охрид Кјафасан, додека како дел од коридорот 10Д е делницата Битола Прилеп. Остануваме ние овде на терен, како што кажав, очекуваме да се случи минирањето, секако целосна стика, но изјавите овде кои што ќе бидат пренесени и ќе ги пренесеме во подоцна во вестите на Канал 5 Студио. Така, Михајло, те очекуваме со последни информации. Михајло Видимлиски во близина на Гостивар, каде што се очекува да се случи првото минирање како старт за почеток, односно почеток на изградбата на коридорот 8.